Ajde, dobro dojde. Ajde, dobro najde. To je toj moment na pešački da, da zastaniš. Vratata. Nešto se sluša kod je se zatvorio vrata od juga? Teja, dobro je. Posilno, to se sluša. Znači, kako vistinski džandar zastana točno na pešački. Ali tuka me čekaš da ti probam. Ako. Plus nema ovde neko je razdviženo, se nemoj vaka da me kažu baš, jes kažu vam da ga propisno vozom. Abe, namerno ako kaže, abe, luđe. Ebe, smo ja vojedno, gledaš kako smo? Bliznačinje. Bliznačinje, čekaj se ovde. A znaš dika si ličim jem novu? Ja se ti? Na momenti. Da, neko je mima rečeno, ne znam ko je. Da. Čekaj, vaka, tuka, dobri smo, dobri smo. Vistina, da, neko je mima rečeno, onaka slični ste s ovarijan, mislim, Surato. To je, točno, to je taj moment, Surato. Zamisli brajća da smo, da ne znajme. Vidi, nikogaš ne je kasno, može da znajmeo posljedan moment nešto. Strašno će biti to. Dobro, da, be, site sme svoji. Da, ama sve se posvatifme, vaka da kažem ja, može? Da, da, može. Znači, ja si Marija, sme svato i konečno. To je točno, da. Da, inače, Marija imaš jedno mnogo malo kućence maltazirče, što se vika Maša. Da. Učuvaš je 8 godini. 8 godini, da. I svega sva odluči da treba jaz da go čuvam. Da, i go prezede Mimi i familijata. Da. Сега е Кая Маркович, пошто е Србинка. Маша Маркович. Маша. Како реков? Кая. Леле, Господе Боже. Слушай, кој ти измешано? Измешано ми е се друго куче, знам на која, на Вероника. Да, после 8 години решивме да Маша да добие и ново семејство, ново живеалиште. И многу е среќна, морам да ти кажам. И тоа е многу битно. На крајот ние сите се бориме за среќата на куќето и да си е окей. Вистина, пресреќна, онака пресрцка е куќето. Ептен, ептен позитивна енергија да не се дома, ептен. Вистина, нема... Баш ми е кеф, заради тоа што ради склоп на околности, едноставно со живењето, веќе немаш опција Маша да функционира. Дома, станој, работи, обврски, ми беше многу жал. Ама то малце и ти така, знаеш, онака едно време знам дека не реновираше куќата? Абе, куќата ја реновирав. И се зеде в стан? Да. Се пресели. Си го купи станот твоја така? Си го купи, да. Едно, фала, три години веќе направивме за време на короната, човече. Да, ја направи куќата и си рече, не бе, зашо ја направив, јас дај стан да си зем. За жал така некако испаѓа кај нас. На Бајро живеевме 5 години, се преселивме, сега сме три багреми. Сега сте в град. Сега сме... Не, Бајро си е супер населба, се е окей, само... Таму се заглави работата, некако... И со секако е структурирано таму, начинот на функционирање веќе... На планина се горе. Да, да. Улиците хаос. Хаотично привично. Посебно на зима. Инако, таму страшно сега веѓа, да еден снег да падни, сад душа нема толку снег, да. Еден снег да падни и толку е. Значи поплава имаше едно и друго, што ми се случи? Мислам, во еден момент ни прекипи се, често пати знај да снема струја, да. Едни водици пред 3-4 години, снема струја, се запали трансформаторот. Па се, тоа е нормално таму. И ние се јавуваме во тие, да тоа е нормално, да му кажеш на некој ќе речи како бе да не... 3-4 дена немаше струја, се запали трансформаторот, се јавуваме во Ебана, а значи водици каме ладно. А на струја се греите? Значи ние бевме на парно, ама тоа беше поврзано со некоја струја да врти така натаму. Измрзнавме со дете мало, 3 години, 4 имаше огнен тогаш. Се јавуваме во Ебана и начинот како функционира нашата Ебана и нашата држава воопшто би рекол. Беше страшно, рече, е, абе, за таму са празнике, неаме екипа, чекај да видиме. По два дена дојде ја, рекој, абе, тука има еден дел што го нема тука во Битола, ќе треба се нарача, чекавме 5-6 дена. Така, нема проблем, да. Веќе мигриравме во близките, најблиските семејства да живееме тие 4-5 дена. Донесоја некоја бакарна намотка, ноќте ја украдоја. Се е нормално. Да. Значи ако некој се чуди, не знам зашто се чуди. Да, и реков готово, поќе нема шанси, не издржувам поќе да живеам со таков начин на функционирање. Музики, прегласни, хаос, јавувам в полиција една жири, човекот, кај мене полицајецот, наместо таму кај што се рока музика до 4-5 сабајле. И ви зошто пријавувам? Вика, имам предлог, ми вика човекот. Шо викам? Најдобре да си сиселиш, ми вика, ние ништо не можеме. Така да, со лесно да му е на тие што живеат на Бајро, не може да се да. Така испоја. Не, а Бајро има и па и друг шмек. Да.
tamo 38 години поминав, то е неверојатно детство да изживеш. По на улица, да, знам, реално, да бидиме искрени, ние пораснавме на улица. Да. Знаеш, еднакако што, например, цела Битола ја возам, така, Байро не го знам. Значи, како друг град кој ќе влезам ја внатре и не знам да возам, ќе се загинам, не знам да стигнам, пример, до негде. Тоа е таја фабела. Со GPS возам на Байро, кој ќе треба да одам кај некој што живее на Байро, кој ќе ми рече, ела вамо, под мосто, кој ќе свртиш десно, па лево, три пати десно, дај ми GPS, и велам, кој три пати лево, кој три пати десно. Али некако најубајот период од детството да си ги живееш, да. Да. Иначе денес празнично сме во Југото, Василичарски, да. Така? Е, да. Јас мислев ќе бидеме маскирани Василичари, ама немаме во Битола некоја траква та... Каква бе, немаме таква традиција? О, шо направив че да застану. Што се случи? Ти падна поклон, ама сам сакаше се, дај. И ту над лаптоп. Чекай да видам. Ај, дури го следбаш, тој не, како немаме Василичарска, значи и, имаме ние. Знаеш, аудиото го испопрекинам, рекорд стоп, да. Ама ќе го направиме од камера. Вака се, кога веќе падна, значи не ќе се и назад. Ви колко е долг и морав да земам вакво за видео. Шо е бе човек ова? Долг поклон за Маријан. Чекай да видам шо е ова нешто се, вакво. Од Кебуцо, кинки. О, супер, фала. Ова, како пиши на бугарски? Крпа за? Крпа за подсушване. Чи, да. Супер, фала. Не, не, од вистински. Нешто навеќе. Значи медин чајна, нема ни елени таму, веќе се сотреа. Не се запрекавам. И ласкашка. Ласкашка гба. Гба. Супер. Ова е маската за колата. А тука имаме и за пиење. Е, ако сакаш и хилче се напиеш и за тебе и за Анета. Супер. Фала. И друго има нешто внатре? Има картичка од Буцо. За да му се јавиме. Да. Ајде сме кај поклоните, да. Буцо Кинг. Ќе ти ги додам сите. Значи прво ќе почнам со 5+, сега знам дека ми ја даде Маша. Да. Ама Маша се пресели. Може нешто друго потамо. Така, па имаш ваучер 1000 денари од 5+. Да, фала. Да, нек, вчера со кумбата бевме да си спазаре тој за кучето и ми рече, аз не знаев дека ме носиш по супермаркет за миленици. Значи, јас од 5+ и пазарев цело време, да речам, за Маша и сите работи, стварно се ептено премени. Да, топ се. Вистина, и големо е, широко е, значи, може да си пазари слободно, онака да ти најде кученцето да си го земиш внатре, се, окей. Ваучерот кај Јоцо Солушен, ти давам 1000 денари, гле се колку поклон имам за тебе. Оху, Јоцо, значи во клучен момент кој ќе заглавам со нешто, а види, јас не сум многу, ова е за коли, така? Коли, 3D дизайн има едно друго, се е работи Јоцо. Има онаква ценца машина се зеде да гравира. Значи, кои комбинации и коли ценца машина, прејако. Ако заглавам, јас не сум многу вешто околу колата, ако заглавам нешто, звонам кај Јоцо тогаш. Да, јас заглавив некни за бензин. И дојде Јоцо. Ти требаше ме во Лукойл да звониш на Јоцо. Да спаси, ја стигнам до Лукойл. Да. И одиме со Аполо бутикот, 1500 на ваучер да се купиш. Не знам, што сакаш нешто, кошулче има, саковце, едно друго, да. Тие ни се прилепчани, комши кои што си дојде во Битола на широк сога, се наоѓат. И прилепчани влегоја, значи, да, влегоја во Битола и браво, супер. Така. Е, сега од нашите пријатели Минтинс имаш подарок 600 денари ваучер за осигурување, сакаш на колата, сакаш патничко, сакаш стамбено, сакаш како што сакаш, милион опции има тука. Фала Минт, стварно сте Минт. Така. И за овие празнични денови, исто така од Есен кредити, добиваш една картичка, на неја имаш 1000 дарче. Уу, да, супер, таман за почеток. За почеток, да, за да си тргни така работата. И само да си активираш, ке си одиш кај во канцелариите тука во Кеопс. Готово. Ти активираат и веќе си има сметка. Фала Есен, фала Минт, Јоцо, Буцо и сите. И Аполо. Да, поздрав и до Божиновски, поздрав до Аква, перална, перална Аква, да те, то ти дадов такво, знаеш, памтиш, зато не ти давам сам. Аква имам едно, го неам искористено. Да го искористиш. Кај Миланчо дојш да си измиеш, поздрав до Јака Травел, до Разбуди се, до Коруновска и да си идеш во места кај ти подржуваат. До Елена Разбуди се, да. Ете така, имаш поздрав од мајка ми. Пошто денес е Василица, ќе се врати мазник, мајка ми мазник. Опа! Со паре, све? Со паре. Значи вечер, драги пријатели, да ми се падни парето на сите. Еве ги зароите. Знаеш дека не знам да играм со зароје? Значи, да си живел на Байро? Не сум живел. Да живееш во Байро, гинимале, зароји да ги ти беа почетен она, знаеш, кој ќе почи со зароји почнуваш. Како ќе растиш? Не знам да се куцка, мислиш, треба на мазник тие или како? Не, бе, не. Не, да го јадиме прво. Да, ама да свртиме пари, има врата, да видиме на кој ќе му се падне. Ајде, зароји. Што е најако, не зедов ништо да се избришиме. А веќе ги добришиме се, седи, ајде. Како дали што? Врти, врти, врти. Да вртам, јас дека како домаќин, се врти како сато. Врти три круга околу кружниот. Со југото на свртам. Чекам да не го паднам, ајде еднаш. Два пати, три пати, ај за многу години. За многу години да е, значи... Се треба двата да го држиме. Немаме друга опција.
Едно, значи за тебе, добре. За мене, за југот и за Маш. Ајде. Ајде видиме. Може, значи да бараме? Да. Ајде, почни прв. Чекај, ајде. Крши, пробај. Крашам, ајде да видиме мазлико што ќе напре. Ле. Значи кај мене не гледам дима. Дали е овде? Кај мене не гледам. Знаеш дека во југото ќе си паднете? А може и во Маша да падне. Нема ни кај тебе? Чекај да видиме ова беше за Маша. Да. Мајка ми негде во втората кора секојаш го клава. Во југото е. Во југото е, брат. Чекај да видиме. Не сме сигурни дали. Кај бе паре? Тоа мори мајко кладе паре. Не во другиот мазник има. Не ми го греши мазнику. Еј, ќе направиме лом изгледа. Миланчо ќе среди, а? Миланчо кој ќе му однесам вака се после мазнику, ќе му се крени косата. Но ти не можам да го најдам. Јави се кај мајка ти. Кај летчето. Еве го, во Маша е. Во Маша. Да. Ајде, цела година седам. Еве го. Значи во Маша падна парето. Значи Маша среќна да си. Сретна да ти е цела година, Машич. Ето, така и на сите нас, и на сите што не гледат, и мене, и на Марија, и на фамилиите, и така натаму. За убода е само, за вакви убе работи се бериме, секи си подкастниме малце, а? Че ја пробаме на Мајка Мазнико дали убав е. Мајка си ја погодила. Прва лига. Ала, да ми ти е. Јади си ти, ке си правиме муа, бе, шо, а? Ти касна малку, па ќе... Е, така. Сега малце ќе го измрсам југото. Требаше јогурче да зему. Ништо ќе барам бимил за спонзори. Кое? Така ми рече претходниот пат нешто на новогодишната, да ме се што ќе спомни се реклама. Кажи ми со реклами како ти оди тебе вака пошо и фриленсерски работиш на страна што си вработен. Нека се идеова. Те поддржува до нешто го работиш пошо стендап едно друго се глупо е да те представам пошо те знае цела Македонија, така се као ти стендап работиш, знаеш. Дали имаш поддршка од фирмите онака за тоа што го работиш пошо сепак не е мој што секој да го прави. Па не имам побарано. А ти не те барат? Ме, а, се случува да, од време на време. Имам поддршка и супер се, ама не имам ништо специјално да речиш вака како да. Како генерален спонзор, како нешто. Кој ми се јават во глобала, не знам зошто така делувам, сум прилично комплициран. Не знам. Можда треба да поработам на тоа да бидам малку по-доступачен. Може треба да си земиш PR. Сега поново така е, знаеш, како земи си пиарче, ќе си зема проценти и ќе ти ги брка работите, пошто вервам дека административниот дел ти е тежок. Многу. Документи, да. Такви работи, така. Креативниот нешто... супер, ти одиам административниот. Вчера снимав епизода од 12 дента, завршив 12:30 ноќта. Цел ден. Да. И знам со тоа нешто. Ама вака, овие кога ќе почнам спонзор едно, друго, трето. Треба документи, формулари и ово, не знам, малце течкичко е. Знаеш што ме интересира едно време, пошто кумбата го имам во сите емисии, како и АЦ, ЦИК-27, во сите емисии што го имам. Да. Тој е нашиот, мислам, човек, креатор, како да кажам. Да. Најблизок човек кој ќе заглави да дзвониш АЦ. Ако би слушај нешто заглавив мовде само она, стигнува човекот, има вградено апарати, светла, ефекти, све стигнува и од катастрофа ситуација ќе ти направи нешто. Ќе направи нешто. Кумбата е тука ќе измонтира нешто. Да, не ми беше интересен моментот, едно време на ТВ-21 имаше еден серијал што го работеше. Да. И таму кумбата ти се јавуваше од болница. Кумбата ми се јавуваше како некој лик нешто. Од Канада некако беше, не знам. Значи идејата беше како некаква како ќе наша работи болница. Да. Уствари, беше моментот како некоја емисија и се јавуваат луѓето. И ние имавме направено дека кумбата се јавува како 3-4 лика. Изборат на одредени теми, дават коментари и така натаму. И беше многу интересно. Многу интересно. Да. Само телевизијата си покрива одреден број на гледаност. Некако беше така... Скромна публика. Скромна публика, што би се рекло. Ама беше многу интересно искуство. Да. Снимивме 100 епизоди такви. Охо, па да, да. Се извинувам. Ова ми е така малце. А си имаш избројано на колку работи имаш снимено во живото реално на видео? Немам и не водам некоја статистика така, а гледам дека се собрае баја ги работи. Да, и баш сега гледав кај имаш те има на еден куп, мислам кој ќе напишеш Марин Јоргиевски на Google, те има на еден куп работи. Гледам дека во македонски филмови си играл, во Добалчак и така натаму, и се за Добалчак на пример ми е интересен моментот. Како си поминавте, пошто тој тогаш нели контроверзен беше целото снимање тука околу Битола, со дуќани затворање, неплаќање, едно друго.
Значи лечење на фрустрации некој велеше пример, така не знам имало некакви моменти. Како ти беше на тоа снимање, кај што на пример пребарва да речеме на некој начин режисерите? Прво некој 50 на колеги машки бевме сите оставени да се обрасниме со бради, отиве се со Војводи, беше темата. И стигнавме на снимање огромно, онака масовно со многу глумци, со такви сцени, све и свашта, мислам јас не играв некој лик. Мојот лик се викаше Брат 2. Така, добро. Кој лик го имаше? Ама добро, имаше таму и ликој Жубеја, например, како... Брат 1. Брат 1 од Прилеп. Значи, двајца вевме. Имаше ликој што беше, например, момчето што стои во позадина. Имаше и такви ликој. Колку реплики имаше во филмот? Јас имав, имав цела сцена, после на монтажа ја снима. Сцената ко бев на... После 10-та изведба веќе ја го гледав филмот. Иначе, не ми платија. Беше супер искуство, се печевме онде во Маково, Пекол Жешко, овци, коњи, пушки. Супер беше и беше искуството на филм да се осетиш онака скроз. Да. Јас колку што знам, тој бил до сега нај... со нај... филм со најголем буџет во Македонија. Нешто 4 милиони евра, нешто тако. Кој што, например, 90% не си сплатени никој од екипата, така? Да, да. А види, тоа е мафијашка работа. И дуќани, едно и друго, и се. И мислам дека после тоа, кој ќе му кажеш некој вака, мислам дека после тој филм, кој ќе му кажеш на некој дуќан джите, абе, сакаме да снимаме нешто тука. Бегај, не! Бегај, бегај, да, одма, не, не, никако. Значи, дојде Белја напред во града, човеко, реално, ма филм напред. Да. И после тоа се пензионира, од тогаш нема снимено ништо. Јас решив да... Парно не снима. Ама не снимај. Ама само не снимај. И на премиера излегов со еден транспарент да протестирам. Не ми беше за парите. Вистина? Да, да. Ау, не знам за тој момент. И сватив дека само јас сум излезен што протестира и ништо беше напишано... Баба ми велеше една птица пролет не прави. Да, до скроз без везе. Црвен теписон поставен пред домот, сите среќни, весели, манаки, ќе го отвараме со филмот, горди. А мене ми беше ради принципот. Не можеш така да се однесуваш така со тие луѓе што ти работат. Да. Без разлика, си бил режисер, продуцент или не знам што. Абе, обичен дуќан да имаш вработен, треба си го плаќаш. Крај. Така е во секој случај, си да заплата. Имав работа напишано на транспарентот, прво платете, после шетајте се нешто на, на килимот. Да. Да. Па многу ми се налутија од колегите, од тие, ако не платено, битно снимавме, знаеш? Да, тоа кај нас е, знаеш, како преако, брат. Не можеш така да се однесуваш со луѓето. После бевме на прес, таму му свиркавме на режисерот нешто, ама помина така. Не знам, никој не одговара. Никој не одговара. Небитно, тоа то беше едно искуство. Тоа е единствено нешто што не ти имат платено во живота? Па сигурно ми немат платено што нешто друго лево десно, ама... ама не ти оставило така. Ајде, луѓе сме, знаеш, да. Некогаш гледам така и не спусти. Ниспусти. Ниспусти ги си помениш. По глобала сам гледам да си направам, ќе има некоја ситуација, пример зборам, ми се јавуваат од различни локали, да. За различни настани, дали биле хуманитарни нешто. Значи, прат хуманитарни настани и гледам и други изведувачи, ви како е хуманитарно, јас хондорар земам. Да, да, да. Како, на кој е хуманитарно, е хуманитарно. Не се баш пари, еден колега ми рече, за Црвен крс, а колку ти плати? Ја викам, не, не, Црвен крс има, значи, бериме пари за некое дете, нешто. Ми вика, не, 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 тие имат пари да побараш. Знаеш, мене не ми е хумано, не знам како да кажам. На тема плаќање, пример. Да, во тој случај може најарно му ги побараш парите, тие ќе си ги земат на крајот од денот и борно ти инвестирај ги, дај ги. Можно и така, цели. Да. Да. Пошо, неш така малце си се како, ние имаме ова хонорарније за учесниците, па се вчепче си оклават. Да, да, види, ама, добро, ова е, тој е резултат на ова забегано општество без никакви стандарди, вредности, патот во кој што тргнавме е... Чека, ти и психологија има студирано. Да. Ај од тој психолошки аспект, што се случи за општеството, такво беше, не беше такво, нешто не е кој што треба, нешто е штруло. Многу аспекти има сигурно да се размислува на тема социјална психологија. Mm-hmm. Прво, ние, нашите родители ги убедија дека таја земја во која што живеја, во која што ние се родивме, дека не е оке, дека не чини, дека треба да имат самостојност, дека така поинаку ќе се изградат, дека ќе бидат поинаку вреднувани, така ги убедија буквално. Успеа да напрат војни балкански, на кој што уште толку ги раскрвија луѓето и ги разделија. Ние за среќа, горе долу имавме среќа без поголеми последици да, да се осамостија државата и ни пишеа буквално како на училиште на двојка, за која што ние не ја оправдавме.
Da. Ти гледаш таму 91-ва година кога се осамостио Македонија, има една снимка што се врти упорно, кажа со голема радост Киро Григоровика, ви честитам! Самостојна независна Македонија. Вака со солзи во очите катарза се доживува во публиката. Сите мислиме дека тоа е супер, тоа е окей. А пола на тие луѓе кои што изгласаја тогаш им беше душата во таа Југославија и продолжија, значи не знам дали знаеш на тоа прашање исто на референдум дека беше по, Македонија се самостојна, ама под услов пак да влези во коалиција со Србија, нешто со Југославија. Нешто такво беше да, моментот. Да, не знам за тоа, не. Да. Значи тие пак ако се самостојат, ама тежнеја кон тоа. Е, да. Сега поентата на муабетот ми е шо во текот на сите овие години крадење, пустење, мислам тоа сите го збораме и окей, вака јавно се слушни. Мислам сите не сме будали, сите знаеме што. Пепел државата, праење, губење на сите вредности од солидарност, емпатичност помеѓу луѓето, што значи да се функционира во екипа, во тим, порано имало работни акции, се гледала многу големата слика за што значи да се живее во една толку моќна држава, кај што имало многу се правиле големи манифестации, имало вредност, имало хиерархија, како се успева, што значи вредност. Баба ми кажуваше дека ги земале од домашината да ја прат, на пример за возот да врви. Чуем. Да. И сега ние стигнавме да се пикат испикани луѓе по институции, недоквакани, недообразовани, за жал, има исклучоци се разбира, има вредност. Ама ти се појавуваат луѓе кои што немаат две чисти, немаат однос и ги пустат внатре работиш се во самите институции. И сега е моментот што се изгуби од вредност. Луѓе да се уплашија, голема сиромаштија, изгубија верба во човекот дека постои хумана димензија на човекот. Дај да си помогнеме, дај да си направиме нешто подобро. Сите станавме гомнојаци, како не чини, како не функционира, но никој не се труди да си направи прво добро во дворот, а понатаму во градот, во државата. И кој ќе, например, разочарани луѓе. Да, многу се разочарани. Како што ти направи, на пример, ќе протестирам за филмот, да му речеш на некој, дај да направиме нешто, некоја промена, не ме се јас ќе одам таму. Така, знаеш, тој е мој менталитетот. Да, знаеш. Јас ќе пријасо, од мене се ќе тргни промената. А ние сме реално тие што треба правиме промени, така? Значи, не знаме ве преку јавно говорење, ако ништо бојде. Значи, не некој ќе рече, аман, да ги затвиме само за разбора, да. Знаеш. Дај нешто ќе смениме. Да. Вистина, многу отруени, многу разочарани луѓето. Да. И се им уништија, да речам, сите вредности. Посебно таа генерација на нашите родители останаја многу ги испуштија од работа, пропаднаа огромни фирми. Еве сега се движиме во Битола Текст, мислам дека беше. Па сега да, нешто Евродизайн мебел што е внатре некој. Да, беше Битола Текст, значи на Сабајле кој ќе читам некои писанија за Битола и како функционирала на времето, вели 5.5-6 Сабајле, цел град веќе е разбуден, се тоат на работа, пекарите работат, автобуси се движат, има надеж за. Да. Се, мислам сега супер, пак некако се одржавме ние. Има, се одржавме, да. Да, во секој случај. Благодарение на странските фирми што дојде тука, иначе ако не дојде, да, можеше да види колу. Сите луѓе ќе заминеја младината. Да. Посебно ова генерација мојата, тогаш беше тренд онака се замини, ми се чини, а ми по младите мислам дека некако се како тука да направам пари, знаеш? Да. Ќе најдам нешто фриленс велики работа, онлайн тука се сеам убам ја, знаеш, лабаво мое. Ти син ти како го воспитуваш? Ох, леле, многу, многу е комплицирано како да воспиташ дете. Е, прр, кај ми свири овој, грко, не си во Грција. Чекај бе, човек. Јас сум на лента. Чекај ме, човек! Ние, знаеш, да се изкараме, демек зло. Да, джаму, со гостите. Уште верувам дека треба, и така го воспитувам и син ми, го воспитуваме заедно со Анита, дека треба да се држи до правилни вредности. Да. Да дели со другарчињата. Шеринг и скеринг. Да, знаеш, да... Да има правилни вредности некако на оние работи на кои што не научили нашите родители и на долги стази се исплаќа. На кратки стази се кај нас ги воспитуваат децата како сега и така функционираме. Знаеш да му наштетиш, да успееш, гле ти, гле успеј, трчај натаму. Да. Ама тој кој ќе се соочи на врсот другарите, знаеш ќе го увиди тоа нешто. За жал, на неколку пати се случи, веќе почнува, има 8 години. И сега игра и со дечињата през града, се движи на училиште, оди на кошарка, го носиме на сите можни активности. И ќе дојде некојаш разочаран, ќе плачи, знаеш, тој вака ми напре, ова ми се случи, она ми се случи.
и на едно правило го учиме. Во животот не секогаш се победува. Да. Повеќе се губи отколку што се победува. Да, точно. Вистина, да. Значи кога се соочи со тоа дека ти има многу падови низ животот, ќе може да се бориш, да не се разочароваш дека падот не е крајот, туку стануваш и продолжуваш понатаму. Така е. Баш во првата сезона имав професорката Марина Куруновска која ми беше гостенка и се кажува за децата што почнуваат од мали, вели од најрана возраст и ги форсираат вели од дома родителите, оди пеј овде, оди пеј овде, тие ги потплатат едно друго награди, пеј чест први, втори, да, трети, специјални награди, не знам какви награди, и кој ќе дојде вели тој 15 години, се му е поминато во живото. Да. И онака веќе ништо не ќе сака, не ќе ни прави награда, не му значи поќе, ни вредност знаеш шо е, ни ништо. Тико дете се е проживело. Се му е дајено веќе. Да. Сега вистина, се е достапно и со интернет, и со се и се што. А ти кога и се жениш? Извини, јас мислам дека можам јас да прашање да поставам. Може, ама нема концепт во едното. Не, ова е, ова е. Саш да возиш ти да биш водител? Јас да, што ти одговорувам? Кој ќе се женам, кој ќе се женам, се жени без Омарија Луиса. Абе шо напред човек ти, значи... Ја гледаше епизодата со Марија Лиса? Ја гледав, да. И ми не ја побарав за жена. Ја побара, ама вие некоја многу современ брак некој, а? Ми е open relationship. Еме, например, и по однос на психологијата, за таквиот тип на бракови или однос. Е, да, и вистина, ај кажи шо мисли за тој дел. Не функционира тоа. Тоа не може да функционира на долги стази. Заради тоа што кога, освен ако веќе брачниот пар, си немат однос еден помеѓу друг, веќе ништо не си значат и може да бидат така отворени. Значи проформа да живеат. Земе колку да. Во моментот кога ти значи ти некој човек, познаваш луѓе што имаат ранлив си. Значи едноставно ти значи, да. Не можеш ти да не те гаѓа тоа што твојата жена е со некој излезена или со некој веќе дели емоции и така натаму. Добро има некој па на пример си прати тројки, четворки, петки. Да, ама тоа не е на долги стази. И такви... На крајот, у ствари, психологијата ние учиме од животот наш, од нашите родители, баби, дедовци и така натаму. Да. И тие имат такви пораки, што гледаш како низ стотици, јадници години уназад функционирале. Имаме нивни пораки. Знаеш кој ќе кажат, например, некоја поговорка, тоа е се содржано, тоа е се психологија, у ствари. Да. И вистина, има многу вистина во тие работи, ама тоа е веројатно што го има доживеано, нешто да значи, колено на колено се пренесувало како искуство. Сега ние мораме да го научиме или да го читаме или да анализираме, да учиме психоанализи и све и свашта, а ние се имаме во нашите семејства и во нашите пораки што ни стигнуваат од минатото. Да, е се бидејќи се задржавме вака на тема психологија, колку психологијата што студираше ти поможе за театарот, зона што си како актер, како режисер, за да се подобриш во однос на, да речем, креативниот дел на твојата работа? Психологијата е многу интересно нешто, заради тоа што ти дава многу простор да ги гледаш работите од еден поинаков агол. И помага сите драмски текстови, вака ќе почнем уствари. Да напишеш драмски текст е најтешкото нешто. Ти можеш да напишеш поезија, да напишеш пет збора и да е хаику поезија, да лепди се и така натаму. Да напишеш драмски текст, пара да имаш многу сериозно познавање од психологијата, заради тоа што тоа се зборови на луѓе со крв и месо. Да. И кога ја познаваш психологијата, многу лесно стигнуваш до клучот на тоа како функционираат тие ликови, како се играат, како дишат, кои се нивните проблеми, тоа е се психологија. Да. А психологијата во однос на режијата многу ми помага за да работам со глумци. За да можеш да ги видиш кој лик се, како функционира, така? Еден од најтешките, една од најтешките работи е театарска режија. Да работиш со глумци, заради тоа што секој е посебен свет, секој си тргам во собствен универзум, прилично комплициран и ексцентричен. И секако режисер ти треба да ги донесиш до едно заедништво и да функционираат како еден тим, една екипа. Да. И тука бара многу вешто да ги познаваш луѓето и вешто да играш со нивните емоции. Се играте вие колку представи на пример играш ти моментално во театар? Сега имам 3-4 сигурно. Добро тоа. Поќе. Е така. И дали добро на пример еден актер да биде во толку представи растргнат на 500 милиони ликови пример, така? Многу текст има за памтење, веќе како да не знае ни во која представа поќе игра, да не знае кој лик е. Си има случајно такво нешто? Многу... Например, излегваш да играш, не знам, Шекспир. Тој ми е кошмарот. Еден од главните кошмари што ме прати многу години. Да не го сгрешиш ликот на представа. Значи сон. Ова е сонот што се појавува. Поздрав. Владе, поздрав.
А кошмарот е, ми се појавува често тој сон, спијам едно време во сонот, осеќам како што се движам со некој точак, низ некој ниви. И возам, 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 и едно време гледам тука цвета од Македонска крвава свадба, кај што нешто работат на ниво. А бува стварно. Чутам му се право звучи. Истиот сон. И едно време гледам, викам цвета, едно време Османбек се појавува, јас гледам, само како, како отстранам. И сваќам дека не сум овде и почнувам да, дека не сум за овде, како оваа представа си има други ликови. Возам, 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 едно време низ ниви, низ улици, едно време стигнувам до театар, назад, Бог оцелче во... На паркинг, да, ми ја отварат вратата назад, со точекот влегувам директно на сцена. Темница и осетјам тука на просцениум на ќошот, кај што чукам со точекот, се пушта светло, јас треба да почнам и не знам која представа е. И се разбудвам тука. И тоа ти е кошмар, да? Да, као публика има, светло се пушта, јас со точекот тоа веќе го возе, висти. Так, и вака се гледам. Шо е ова? Е, тоа е моментот кога ти ги измешаш сите еден куп представи. Ајде, чупен, и настанува хаос, ама ние сме репертуарен театар кај што сме вработени глумци, мора да играме. Да. По повеќе представи публиката мора да доаѓа да не гледа на некој начин и веќе живее со нас публиката преку тие ликови. Знаат дека не секогаш сите представи не се докрај профилирани професионално, во која смисла? Имаш ти се, јас не сум од тие актери. Четиру сме на црвено. Така е на корекција, е? Кој шо играт, например, во сите представи. Порано јас играв кога бев помлад. Помлад, како сега да сум стар. Шо си мислиш, уште млад си? Косата ми побеле. Не, жива уште коса има. Сигурно на школските, пример, твои немат коса пола. И играт во, колеги играт во сите представи. Играњето во сите представи не носи квалитет. Знаеш, носи да. Некоја конфузност и на крајот хаос е. Да, и кај самите актери не можеш да си стакиш. Не можеш да издржиш прво. Да... Мора малку да одспиеш и Станиславски, кој што ни е учител, тој вели една до две представи годишно за да можеш да се фокусираш, да извадиш емоција, да патуваш низ процел и така натаму. Кој режисер ви е најтежок за работа? Кој најмногу бара од вас? Зависи. Режисери... Жити си режисер, се... Ја... Клај се во истото на... Категорија. Јас гледам, јас сум мек многу, како режисер. Гледам да го извадам најдоброто од актерите и секој сум на страна на актерите. Знам на тие последни 10 дена да извршам таков притисок, наш пасив-агресив, да. Кога се му имаш даено и кога очекуваш тие се да напрат, а тука се држат уште за не. И во еден момент само една пресија, ќе извршам и ги кревам во облаци и уживат, пример, кокошка, пијани, да. Месечината. Мислам дека и публиката уживаеш. Стварно. Да. Се надевам дека сто пати велат дека ајде ќе се вратат, представите ќе се вратат, сакам да ги вратиме да ги играме. Тоест да ги играат тие, кои ќе одам како режисер, веќе последните проби кои ќе излезат, генерална проба, премиера, и онака седам, оти мене главното ми е актерското во мене, да. Седам и јас немам работа, тие играат, брат. Викам, чекај, не супер ќе беше јас да играм. А најтешките режисери се оние режисери кои што бараат, се трудам јас да бидам таков, да извадат максимум од актерите, да извадат емоција и да бидат автентични на сцена. Да не се фолираат, заради тоа што кога играш во еден куп представи, ние често пати знаеме да форшпилува, да шмираме, се вика, тој театарски израз. Да шмираш, како да фингираш дека доживуваш. Аха, да се пренемагаш. Да се пренемагаш. Е, то нешто што мразам на сцена е то. Еве, ти имаш дејано монодрамата. Да. Пример. Много јака. Барам вака човек да ме фали некој, знаеш, да ме издома. Значи, јас појака представа, Марија, не го гледано. Не, не, еве, конкретно таа е пример. И првата монодрама, да. Ама ова ја, например, не, јака е стварно да. Представа кај што не можеш ти да лажираш. Не ми беше досадно, например, го гледав онака, не е досадно, пошо тие звуците што ги имаш во цела представа, цела монодрама се моментот кај што, например, не ти прево ни еден момент, да е досадно, пошо ти држи денна тензија има цело време. Не? Да, тој е поздрав до Сале, Сале го работише. Сале поздрав, висте на Сале, англичен, да, Сале е топ. И е партнер на сцената. Играме јас да. И Сале, уствари. И пуши цигари. Да, дури си игра представата, да ти преживљава и тој.
Например... Овде јас имам предназначен. Да, ама тој од Скопје. Абе, полека изнајмување и одржување на мобилни тенди. Шо ќе нас... Шо бе... Тенда ќе нас... Абе, спонзор клај се тука, бе, човек. Не да ни изгрази со југото. И таму не можеш да, да лажираш. Сад ти пол да ја држиш публиката ти, а прито да фингираш дека играш нешто, дека доживуваш. Мора да играш вистински. Е, се, кога сме веќе тука кај вистинските работи, тие што ги работиш ти, книгата има спомнато во неколку наврати вака јавно. Да. Што се случува со неја, која ќе излези? Ајде, чекаме вака да излези во најскор временски период. Се работиште на корицата, се вика исто железно небо како монодрама. Да. Е дел од циклус, работите, циклусот на работија што ги правам на тема железно небо. Тоест, железно небо е небото кај што живеат сите овие наши луѓе. Да. Нашите... Најинтересниот момент на таа книга е тоа што, како што кажа, има различни крајови. Колку крајови имам? Значи, книгата е поделена на 7 дела, се работи за парови. Значи, си читаш, си одбираш кај се да, продолжиш, 14 крајови има. Крај, да, и секој 14 пати да ја прочиташ, 14 пати различно ќе биде, така? Да, да. Прајако. Избираш ти... Како дојде вистина да Хулио Кортасар има напишано една книга уште во 70-тите години, нешто ако ќе речеме, не, си, не ги измислуваме се работите ние. Во 70-тите години има напишано една школка, мислам дека се вика Школице, кога, не знам како е во превод. Тој, а понатаму, јас сум голем фанатик на Black Mirror. Не знам дали си ја гледал. Не. Ако ја немате гледано серијале Black Mirror, таму во еден филм има кај што избираш како да, да го движиш филмот понатаму. Аха. И се заигра Пептер онака и така ја направив. Јако така е, мислам, напре, много јако, јако и жими се чекам онака да излези да прочитам да видам колку 14 пати веќе како 14 книги да ја прочитам. Можеш паралелно да ги читаш и, например, читаш едниот крај, па го читаш другиот крај. Можеш и така? Да, постојат многу начини како да ја читаш книгата и тоа ми е идејата интерактивно, заради да бидат интерактивни работите. Во смисла, и монодрамата. Освен тебе, некој друг ја има прочитано? Пример, жената или некој слични? Ја има, ја има само жена ми прочитано. И што ти има речено? Не знам дали сум маж, дали ме лажи. Ми били, ова е многу јако. Јако личи вака како ќе окажеш. Заради тоа што збора за многу работи што ни се случуваат во обштеството, во нашата држава, за нашите луѓе, и те вози драйвот. Да. Многу интересно, викат. И уредниците преку литература ќе издава. Добро, да. Ќе имам промоција во Eastgate Mall. Па можеш со Југо да дојдеш до Eastgate? Да, ама ќе направи наша локална... Ама внатре ако опикнеме. Во Eastgate. Ама дојдеш опасно е таму да влезам, ќе ми испука некој. Не, не, не. Ќе направи промоција и тука, заради тоа што... Имам и тука луѓе некако. Цело време имам чувство дека поќе ме гледат низ другите градови, отколку во Битола. Тоа ми е чувството. А, имаш видено аналитиката, да пример, на социјалните мрежи? Пошто јас кој ќе отворам аналитиката ми кажува дека Скопје ме гледат поќе од Битола. Исто. Исто, и ми е онака најасно, кумбата ми даде логичен одговор, вели поќе луѓе има во Скопје, затоа поќе да те гледа таму. Значи, кумбата знае како да ни напреј да се чувствуваш смири душата, да, браво, кумба. Така ми речи, нешто онака се викам, добро може да. Не, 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 тука си имаме супер публика и супер луѓе, мислам. Да, не, си ги сакам битолчани, затоа ја правиме мисија да битолска југ. Наш град е, да. Наши луѓе. Од друга страна, шо да те гледат секој ден, те гледат на кафе, те гледат пазар. Море ни ме гледат ни ништо од дома, не ми излезени од југ. Сакам вака за крај да ми кажеш уште една ситуација, сигурно имаш милион ситуации поминато во живото, ама некоја ситуација е кај што си бил во некој друг град, например, негде, нешто што ти се случило. На тема стендап? На тема комично нешто, ајде така смешно да биде. Чекај, ја две ќе спомнам. Една да ќе спомнам дека јас се припремав, мислев ќе ме прашаш дали си имал југо, дали... Не би се тоа да ги прашуваш. Да не биде косите, ти не си. Добро, јас зедо возачка на 25 години. И го водеш овај југо, не, предходното мое. Предходното. Не, имавме Hyundai i10 на татко ми е тоа. Да, го памтам тоа. И возам в театар паркирано, база беше. Тогаш, не знам али технова, база локало. Ја памтам база, на југото ладно капучино го пиев таму. Да. И враќам се Рикверс од Гоце Делчев, таму се паркирав, напробавев нешто, ама на 25 години возачка, ниту ме влечело возење, ниту сум сакал да возам со точаци цел живот, со хаос нешто. И се враќам вака, ама гледам во овој ретровизор, ми се лепи таму. Гледам, а другата, немам ориентација уште во просторот, набро застанат и вакви, тремат. Комисија? Даде ме како цај да видиме, а тука машкоста се гледа на тој битолски менталитет, сам да успее да врати. Да. Ме не ме пука воопшто такво его. Издегов надбор, си нервира, викам, дечки, знај ме некој да ја врати овај колата. А тој и 10 мало, знаеш, кудај ќе да. Јас викам,
Zede, jedan, ja izbrat, ja izmota tuka sve, izde go, fala, mnogo pozdrav. Kizni koliko mi ima zajebavano. Najviše, eve, ne zna to da vozi taka na tamo. После уште една случка имам со колата. Тогаш тој период кога зедов. А во едно насочна стела кај што беше кој ти текнува надолу. Булеваро. Онде бе надолу таму. На булевар, да, да. Беше. Оти мене кај Буцо кој ќе беше. Е, за на кај Буцо кој ќе одиш на таму. И јас од другата страна нагоре одам, не обрнувам внимание дека едно насочна е. Да. Возам едно време, оттаму кола идем, вака под забрзана, жена една и вака ми прави. Не знам како. Пахни сад овде. И викам, сега е моментот да се покажам, а се докажам, и реков, ќе го бранам тука машкото его, и аз вака и прам. И свирам. Та е нервозна, сватям дека нешто не штима, оттаму уште една кола, се вртам зад мене, нема никој, почнувам да враќам, се чукна во друга кола. Хаос беше. И па се тоа е. Да, битно да немаше штета голема, чим си здрав и жив. Да, да. Не, не, малце почекувам, 1 април беше, by the way. Се јавувам дома. И излезите, бречам, мајта, прам 1 април, кај ја чукнув колата. Се јавувам кај татко ми, кај да му кажам дека колата ја чукнув. Тато, ја чукнув колата. Не се заебавај, знам дека е 1 април. Не, стварно. И така беше искуството, а на тема настапи многу имало. Да, знам, глупости многу и многу. Ја знам еднаш ми имаш раскажано, ама која? Спомни. Не, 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 за пред камера. Се размислив онака, се викам не е за пред камера. Во Кичево нешто таму стимале представа, па до Скопје нешто со аха. тоа е долго патување во ноќта од Јуджин О'Нил. И знам таа приказна на камера стара во. Имаше на пример момент од типот на требаше да гостувам во Скопје на еден настап корпоративен, гостувам од фирма, во меѓувреме газдарицата оди во пензија. Јас почнувам да зборам, почнувам да идат гости со толкави поклони. Никој не ме гледа, сите во газдарицата. Врегват, хаос, заврши то, оттаму треба кај чому, така се викаше, треба да стигнам на емисија. Тоа емисија, да. Некоја. Ме чека тој... Ова, кој шо да. Едва и стигнав таму, каснеше емисијата, политичари некој беа, влегов внатре, се закарам за политичарите, забрав живота, во стигнувам штип, ја, со Анета сегде, возиме. Ја оставам Анета, викам ти паркира, јас одам директно на сцена, зборам, издегвам оттаму, тргнуваме Крива Паланка, фаќа снег. Ми се јавува тој што организираше таму, негде иде нипол два, ова пред Нова година се. Да. Ми се јавува менаджерот оттаму, не иди тука, тепачка имаше. Имало многу такви патешествија. Чекај, ти се нема заканувано некој вака на тоа политичари партии нешто едно таква работа, не. Не, дека збораш јавно текстот и представи едно друго, сепак имаш многу, инфлуенс. Многу јавно и многу директно, сум немал некој се лутеле, се подналутвале така како најдам му памет, ова не ти требаше, не требаше ова сега, немаше потреба, ама многу ми е кеф дека на крајот на денот луѓето го гледаат тоа позитивно. И гледам да имам супер однос со сите луѓе и мора да сватат дека сите луѓе дека со помош на хуморот ние одиме како луѓе малку понапред. Точно. Си дозволуваме да бидеме малку поголеми. Да. Заради тоа најлесно е да се налутиш. Да. Ама дај некогаш на собствените мани, на собствениот менталитет, јас не си не се делам од тој, јас сум дел од тој менталитет, од тој живот. Тука живееме, да. Ама ако си направиме хумор на наша сметка дека малку ќе си бидеме поголеми. Одлично. Ова ти беше супер порака, мислам дека и за крај на емисијата, така? Да. Така да не можеш да речеме пуќе, освен да му речеме чао на луѓето. Чао, луѓе. И ако сакаш да докажеш вака нешто, ако да не те прекина, оти нагло ти одам, а или не? Не, не ме прекина воопшто, јас можам вака многу да се зборам. Е, па фала ти многу, срекна Василица на сите, да, за многу години да, за празниците. За многу години, живи и здрави и да продолжиме си го сакаме градот и земјата во која што живееме, да си го подобриме секојдневието. И ако нешто не мачи, од страна на психологија, добро е некогаш да си поставуваме прашања, малку да си се осамиме, да си ги поставуваме некои прашања, а ако не, барајте ме на интернет, може и некоја сесија да направиме надвор од стендапот. Е, тоа ти е добра идеја, например, да правиш сесии. Да. На телефон да ти се јуват луѓето. Да ми дишат на телефон. Добро е. Да, фала ми многу, ше гледавте. Чао, чао.